Община Щип денес го спроведе ждребувањето за плакатирање на предвремените парламентарни избори. На ждребувањето учествува представници од ВМРО-ДПМНЕ, Социјалдемократскиот сојуз и од Алијансата за позитивна Македонија. За користење на бесплатен простор за истакнување на изборни плакати за кандидатите за председател на Република Македонија на претходното ждребување, Социјалдемократскиот сојуз го извлече бројот 2, а ВМРО-ДПМНЕ го извлече бројот 4. По договор со присутните, за избор за претенција на собранието на Република Македонија на Социјалдемократскиот сојуз и нивната коалиција е доделен бројот 1, а на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата за подобра Македонија бројот 5. Остана само да влечи кандидатот на коалицијата за позитивна Македонија кој го извлече бројот 10. Сите организатори на изборна кампања беа предупредени дека сметот од изборните плакати треба да биде отстранет во околу 30 дена после завршување. Локалната самоуправа Штип има предвидено 10 локации на кои бесплатно ќе може да се истакнуваат плакатите за предвремените парламентарни избори. Секое непочитување од страна на организаторите на кампањата е казниво со закон. По завршувањето на изборите во рок од 30 дена, политичките партии се должни да ги отстранат плакатите од предвидените места за нив.